Благодарам, претседателе, почитувани колеги пратеници, почитувана колешке Цветанка Иванова. Добро е денеска ова што се предлага измена на Кривичниот закон, затоа што во ваше време во владење на СДС во Република Македонија, кога беше Судскиот совет ваш, избравте судии во Струмица, за една судика, ќе ве потсетам, Лорета Георгиева, која знаеме дека таа судика е сопруга на директорот на јавното претпријатие Комуналец, сега Зоран Георгиев. И знаеме какви се релациите на господинот Зоран Георгиев со принцот Заев. И еве сега таа судика се гледа од овде, од овој документ, ова е пресуда, како го штити криминалот на принцот. Замислете, почитувани пратеници, почитувани граѓани, за една од фирмите на принцот Заев, за даночно затајување во 2006 година од 1.1.2006 до 31.12.2006 година, пронаверено данок неплаќано на државата. И истата судијка, Лорета Георгиева, замислете, некои луѓе ги судат по 5 години, по 3 години, по 2, а она го суди само со 100 евра парична казна. И санкција, алтернативна мерка, условна осуда. Затоа од овде го повикувам јавното обвинителство, Судскиот совет, да превземат мерки на утврдување на одговорност на нестручно и несовесното обавување на функцијата судија за судијката Лорета Георгиева. Ова е невидено, ова е преседан. Некому да изречеш ваква казна е повеќе од криминал, колешке Цветанка. Се смее цела Струмица, се смее целиот Основен суд. Е, вакви кадри имате во Социјалдемократскиот сојуз. И на крај сакам да кажам дека ова пресуда од наведената судијка е за рубриката „Верувале или не“. Срамно. Госпоѓа Иванова, Е, така се суди принцот Заев.